За половина година криминалот во Виница пораснал за 22%, а откривањето на криминалците за 66, покажува полугодишниот полициски извештај. Од јануари до крајот на јуни годинава се регистрирани 76 кривични дела. Од нив 47 се со непознат сторител, но виничката полиција успеала да открие дури 32. Во тој период во Виница било и помирно, односно јавниот ред и мир бил нарушен за 5% помалку отколку истиот период лани, или имало 39 нарушувања. Најчесто тој се прекршувал со физички напади, тепачки и пијанство. Добра вест е што бројот на сообраќајките во Виница се намалил од 22 на 10 или за 54%. При тоа не загинало ниту едно лице и сите поминале само со повреди. Во однос на сообраќајните прекршоци биле напишани 318 казни или 85 помалку од лани, а најмногу се казнувало за нерегистрирани возила, возење без возачка дозвола и возење под дејство на алкохол. Сето ова беше причина полициската станица од Виница да даде позитивна оценка за безбедноста. Во изминатиот период, безбедносната состојба на подрачјето што го покрива полициската станица Виница, гледано според обемот и тежината на инкриминациите, како и во погледот на јавниот ред и мир и безбедноста во сообраќајот, се цени како стабилна. Сепак, конечна оцена за безбедноста во Виница ќе дадат советниците од општината, кои извештајот ќе го разгледаат на нивната наредна седница.